Вие сте со SPS на Македонски. Слушнете повеќе прилози на sps.com.au/Macedonian. SPS им одава признание на традиционалните собственици на земјата од која ја емитуваме програмата на македонски јазик. Народот Варанджери, Вој Варанг, припадниците на нацијата Кулин и нивните минати и сегашни старешини. Добар ден, почитувани, денеска, 2 септември, со вас ќе биде Ана Коталеска. Еве што имаме за денешното издание на SPS на македонски. Поредовните вести од земјава и странство ќе известиме и за најновото поврзано со Македонија. Вклучително и за тоа дека од Центарот за македонски јазик во Лерин велат дека борбата продолжува. Ке ја обжалат одлуката на апелационниот суд во Кочани, по Врховниот суд во Грција, а потоа и во Страсбур. Потоа, дали знаевте дека третманот или диагнозата на рак во Австралија може да зависи од кој сте и каде живеете? Поопширно за резултатите на нова студија на Фондацијата за леукемија, а на таа тема имаме и разговор со Бил Ставревски од Фондацијата, кој разговараше ексклузивно со SPS на Македонски. И пред крај ќе се осврнеме на позитивни вести и случувања од изминатиот месец. Останете со нас, сега продолжуваме со најновите вести и со колешката Маргарита Василева. Во денешниот билтен, една жена загина во тешките временски услови што ги зафатија југоисточните региони на земјата. Обединетите нации велат дека кампањата за вакцинирање на децата во Газа против детска парализа е во тек. Денеска во Македонија почнува новата учебна година. И Австралија го слави својот најдобар ден на параолимписките игри во Париз. Слушајте не. Една жена загина откако дрво падна врз кабина во Моема на границата на Викторија и Нов Јужен Велс. За време на ноќта под тешки временски услови низ југоисточниот регион на Австралија, интензивни ветрови и поплави ги погодија Тасманија и Викторија пред да се упатат на север кон делови од Нов Јужен Велс. Итната помош била повикана на имот нешто пред 4 часот утринава, каде го откриле телото на 63-годишна жена. Повреден е и 63-годишен маж, кој е пренесен на лекување во болница. Ветровите со брзина од 146 км на час ја зафатија Викторија во текот на ноќта, а Државната служба за итни случаи соопшти дека примиле над 1000 повици. Дивото време ќе олесни за Викторија и Тасманија до понеделник, со предупредување за силен ветер од викториската граница на север до Ньюкасл и во внатрешноста до Snowy Mountains. Премиерот Антони Албанезе се очекува да открие голема одстапка за планираниот регулатор за животна средина на неговата влада во обид да ја помине во парламентот пред изборите. Се очекува премиерот да ја направи Агенцијата за заштита на животната средина, Environmental Protection Agency, регулатор, само за усогласеност со што ќе ги одземе клучните овластувања за донесување одлуки. Тој ги откри своите планови во интервју за Западна Австралија на почетокот на неговата 4-дневна посета на Западна Австралија. Министерката за животна средина, Тања Плибрсек, за програмата Sunrise на каналот 7, изјави дека сегашните закони не функционираат. Under the last government, a very prominent businessman, Professor Graham Samuel, had a look at the laws. Everybody agreed with him that they're not working for business and they're certainly not working to protect nature. So we've got one set of legal changes through the Parliament already. We're on our second tranche of changes now. We've got them through the House of Representatives, but we've got to work with the Senate. Министерката за социјални услуги Аменда Ришворт вели дека се уште нема конкретни планови за национално регулирање на онлайн коцкањето. Предлогот за воспоставување регулатор во врска со државите и териториите беше меѓу 31 препорака дадена од парламентарната истрага за штетите од коцкањето.
Комитетот беше предводен од покојната пратеничка од лабористичката партија Питер Мерфи, а телото требаше да има одговорност за целокупното лиценцирање и надзор на индустријата. Запрашана за поставената национална регулатива, госпогицата Ришворт изјави за Sky News дека тоа се уште не е дискутирано. At this point that is not in the discussions with states and territories. What is in the discussion with states and territories is around how we better coordinate and move forward a unified effort when it comes to harm minimization on when it comes to online gaming. Денеска, 2 септември, 245.000 основци и средношколци во Македонија почнуваат со наставата. Новата учебна година почнува со физичко присуство за сите, освен за ученици од неколку училишта, каде од претходно не биле обезбедени просторни услови. Едносменска настава се воведува во 140 училишта, а пролетниот распуст се укинува. Под мотото «Немате оправдувања, покачете ги платите», СДСМ организираше протест пред Министерството за образование и наука, барајќи изголемување на платите на наставниците. Наставникот Петре Трајковски пред новинарите рече дека го барат само тоа што им следува со закон и додаде дека имале и притисоци. Обединетите нации започнаа својата мисија да вакцинираат 640.000 деца во појасот Газа против детска парализа, откако Хамас и Израел се согласија на кратки паузи во борбите. Светската здравствена организација минатиот месец потврди дека доенче било делумно парализирано од вирусот во првиот таков случај во појасот Газа во последните 25 години. Обединетите нации велат дека на првиот ден од кампањата над 72.000 деца ја примиле првата доза од вакцината, а втората доза е потребна по 4 недели. Портпаролот на УНРА Луиз Уотеридж вели дека паузите ќе треба да се почетуваат ако кампањата сака да успее. So far everything is going to plan. The children are arriving, the families are here, the vaccinations are going well. We have the vaccinations in individual cool boxes to sustain the heat of the day. It seems calm and quiet in the Gaza Strip so far. The humanitarian pause is so far lasting, which is what we need to implement this vaccine campaign, and we will see how things go over the coming days. Главната синдикална група на Израел нареди национален генерален штрајк откако беа извлечени телата на 6 заложници од појасот Газа. Десетици илјади израелски демонстранти се собраа во Тел Авив и други градови за да протестираат против владата и да повикаат на поголеми напори за да се обезбеди договор за прекин на огнот. Критичарите во Израел го обвинуваат премиерот Бенјамин Нетањаху дека ја продолжува војната за политичка корист. Руби Чен, таткото на израелскиот заложник, капларот Итај Чен, чие тело се уште се чува во Газа, вели дека меѓународната заедница треба да направи повеќе за да се заложи за договор. These are times of urgency and we have gotten the support of the Union of Israel, the workers, to go on strike tomorrow as an indication of the urgency of now. And we urge also our international community partners and friends from the US, Germany and others. We have no time, and if it means that the international community needs to come up with a proposal and enforce it on all the parties, Hamas and Israel, so be it. Политичката група Muslim Votes Matter официјално ја започна својата кампања во Мелбурн со надеж дека ќе таргетира голем број федерални места на следните избори. Групата е формирана предходно оваа година со посветеност на промовирање политички ангажман и засилување на гласовите на австралиските муслимани. Голем број говорници се собраа во Broad Meadows во северниот дел на Мелбурн за официјалното започнување на кампањата на партијата. Групата ја изрази својата поддршка за поранешната лабористичка сенаторка Фатима Пејман, која ја напушти партијата откако го премина подот за да гласа со партијата на Зелените за предлогот за официјално признавање на палестинската држава. Доктор Бушра Офман, еден од членовите на партијата, вели дека вклученоста во групата е за едукација на гласачите од муслиманската заедница. And I think if a lot more people are involved and aware of, you know, who their constituents are, what roles we have as community members and how to be able to reach government and raise issues that are important to us, such as what's happening in Gaza at the moment. I think if enough people hopefully speak out, then yes, we can bring about change.
Вредноста на австралиските домови се зголеми за 19-ти последователен месец, иако стапката на раст е забавена поради што повеќе купувачи се исклучени од пазарот. Новите податоци од Австралиското биро за статистика, објавени денеска, обезбедуваат дополнителни увиди во пазарот за домување со детали за бројот на живеалишта и вредноста на зградите одобрени во јули. Податоците на CoreLogic укажуваат на разладување на пазарот на станови во текот на зимата со национален раст од 0,5% во август, малку повисок од растот од 0,3% во јули, според нивното ажурирање на индексот на вредноста на домот. Сепак, темпото на раст е забавено, со квартален пораст на вредностите на националните домови од 1,3%, што е помалку од половина од стапката на раст од 2,7%, забележана во истиот период во 2023. Проекциите сугерираат дека антимиграцијската партија Alternative for Germany, Алтернатива за Германија, е на пат да стане најмојкната партија на државните избори за прв пат. Анкетните проекции велат дека партијата ќе биде најмалку втора од мејнстрим конзервативната партија и е подготвена да освои 33,1% од гласовите во покраината Турингија. Речиси сигурно е дека популистичката партија ќе биде исклучена од власт од ривалските партии кои ја гледаат групата како антидемократска и екстремистичка. Со уште една година до општите избори во Германија, резултатите изгледаат казнувачки за коалицијата на социјалдемократскиот канцелар Олаф Шолц. Портпаролот на Алтернатива за Германија за Турингија, Бьон Хек, вели дека ќе биде интересно да се види како другите партии ќе успеат ако победат. The majority of people do not want business as usual. They want political change, and political change will not be possible against the strongest force in Thuringia. And I am curious to see how the old parties will then try to somehow form a losing coalition. That will be exciting. Das wird spannend. А сега и на параолимпијадата. Австралија уживаше во најуспешниот ден на медали на параолимписките игри. Австралиските веслачи Ники Ез и Джед Аутсвага го освоја златото во параолимпиското веслање во најуспешниот ден на Австралија на игрите досега. Дуото го освои првото параолимписко злато на Австралија во веслање во мешани двојки со победничко време од 7 минути 26 секунди против Велика Британија. Веслачот Ерик Хори ја освои бронзата кај мажите во Сингл, откако италијанскиот веслач Джакомо Перини беше дисквалификуван поради тоа што имал мобилен телефон во неговиот брод. По двата медали во веслање следеше третото место за Мали Ловел на 200 метри, Т6 за жени на Стад де Франс и бронза во тимски спринт на велодромот за Гордон Аллен, Кори Бодингтон и Алистер Донахоу. И од најновата курсна листа, денеска еден австралијски долар се менува за 0,61 евро, за 0,67 американски долари и за 37,38 македонски денари. Додека еден американски долар се менува за 55,26 македонски денари, а еврото за 61,04 македонски денари. И времето за утре, за Перт, повремени врнежи 21, Аделаид сончево 20, во Мелбурн делумно облачно 17, Хобарт делумно облачно 15, сончево и 16 за Камбера, сончево и 18 за Сиднеј, сончево и 25 за Бризбен, во Дарвин сончево 35, Алис Спрингс сончево 29. Тоа беа вестите на SBS на Македонски за 2 септември со Маргарита Василева. Благодарам, Марга. Почитувани, продолжуваме со куси промотивни пораки, а потоа следува извештајот од Македонија. Слушајте не. Ја следите програмата на SBS на Македонски за 2 септември. Јас сум Ана Коталеска. Во наредниве минути следува извештајот од Македонија, во кој меѓу другото ќе слушнеме. Денеска почнува новата учебна година. Министерката за образование Весна Јаневска на пресконференција кажа дека нема пари за зголемување на платите за 12%, зашто наишле на дупка во буџетот од 5 милиарди денари. Владата нема оправдување што наставниците ја започнуваат школската година без покачени плати, изјави лидерот на опозицијската СДСМ Венко Филипче. Обвинителството да отвори постапка во која премиерот Христијан Мицковски ќе каже кој му нудел подкуп, повика председателот на СДСМ.
ВМРО ДПМНЕ продолжува со нови обвинувања против екс-министерката за култура Бисера Константиновска Стојчевска. И за Центарот за македонски јазици во Лерин, Правда ќе се бара и во Страсбур. Од Македонија денеска известува колегата Милчо Јовановски. Денеска 2 септември, 245.000 основци и средношколци во Македонија почнуваат со настава. Новата учебна година почнува со физичко присуство за сите, освен за учениците од неколку училишта, каде од претходно не биле обезбедени просторни услови. Едносменска настава се воведува во 140 училишта, а пролетниот распуст се укинува. Под мотото «Немате оправдувања, покачете ги платите», се да само организираше процес пред Министерството за образование и наука, барајќи зголемување на платите на наставниците. Наставникот Петре Трајковски пред новинарите рече дека го бараат само тоа што им следува со закон. Додаде дека имале и притисоци. Во изминатите 7 години, секоја година, и дека вкупното зголемување на платите изнесуваше над 55%. Ако во 2016 година основната плата на наставникот во основно образование изнесуваше 21.100 денари, по септември 2023 година платата на наставник во основно образование изнесува 33.640 денари. Нека не лажат, пари за наставниците има, само прашањето е на приоритети. Образованието мора да е приоритет. Паралелно со протестот, пред конференција одржа Министерката за образование Весна Јанеска. Таа рече дека е на страната на наставниците, но покачувањето на платите дека е планирано за 2025 година. Таа додаде дека протестот на наставниците организиран од партија, која кога била на власт, не обезбедила фондови ниту за исплата на платите, а уште помалку за нивно покачување. Протестот сметам дека е манипулативен и за наставниците, и за јавност. Апелирам да издржиме краток период и заедно да ја пребродиме кризата која е резултат на лошото и несовестно менаджирање на парите од претходното раководство и уверувам дека всеки биде подобро само за неколку месеци. Председател на СДСМ Венко Филипче даде поддршка на наставниците и рече дека во буџетот има пари за поголеми плати. Владата нема оправдување што наставниците ја започнува школската година без покачани плати, понижени и запоставени, изјави Филипче. Еве имаше ребаланс на буџетот, може да обезбеда дополнителни средства, обезбедуваат средства за некои други работи, за нови министерства, за нови вработени во тие министерства. Значи, изговор е дека не може да се најдат пари. Ако се сака, може да се најдат пари. Кога може да се најдат пари и во ковид кризата и во енергетската криза, кога може да се најдат пари освен за зголемувањето на платите во континуитет да се субвенционираат и сметките за струја, кога можеше во тоа време да се замрзнуваат цените, не гледаме нито еден механизам да го користи владата во интерес на граѓаните. Нема зголемување на платите, не ги замрзнуваат цените, растат, животниот стандард очигледно дека ќе паѓа. Собирот на просветните работници при Министерството за образование и наука, кој беше организиран од опозицијската СДСМ за ВМРО ДПМНЕ е фијаско, во кој учество зеле само 20-тина партиски активисти, со што се покажало дека лидерот на партијата Венко Филипче ја нема поддршката ниту од своите членови, а не пак од народот. Сергеј Попов од ВМРО ДПМНЕ на пресрече. Кој го излизга Филипче со идејата за протест е нешто на кое што треба да си бара одговори самиот. Факт и реалност е дека СДС беа власт до пред два месеци. Тие ги имаа сите можности да ги зголемат платите на наставниците и тоа не го направија. Наставниците знаат дека од СДС се лицемерни. Наставниот кадар не наседна на политиканството на СДС. Кога СДС беа на власт, платите доцнеа, направија хаос со програмите, ги деградираа наставниците. Сето тоа е различно. ВМРО ДПМН го враќа дигнитетот на наставниот кадар. Платите ќе се зголемат од март 2025 година. Откако владеачката ВМРО ДПМН го нарече фијаско собирот на просветните работници, од опозицијската СДСМ возвратија велејки дека иако во периодот додека ВМРО ДПМН биле во опозиција, ветувале поголеми плати за наставниците, откако седнале на фотелите, ја смениле плочата и рекле дека нема пари за оваа намена. Самостојниот Синдикат за образование, наука и култура, СОНК, нема донесена одлука за радикални мерки, како протест или штрајк, и покрај најавите на владата дека нема да има покачување на платите на наставниците, изјави председателот Јаким Неделков.
Поред него, не треба да има загриженост кај родителите и кај учениците за почетокот на учебната година. Тој очекува до средината на овој месец да бидат заокружени преговорите во однос на зголемувањето на платите и вели дека ќе бидат конструктивни како социјални партнери со Министерството за образование и со владата. Независниот синдикат за образование, наука и култура, како што соопшти, не учествуваше на протестот, бидејќи истиот бил организиран од политичка партија. Председател на СДСМ Венко Филипче го повика премиерот Христијан Мицковски да ги предаде сите информации што ги има за обидот за подкуп до јавното обвинителство. Премиерот неодамна кажа дека бил жртва на обид за подкуп за тендерот за железницата кон Бугарија, а според Филипче тоа се сериозни наводи кои мора да се истражат, особено поради фактот што станува збор за НАТО коридор за мобилност кој служи за брзо распоредување на војници од Италија до Турција. Цитирам. Тоа што премиерот го изјави на пресконференција е многу сериозно, меѓутоа зачудува што тој го изјавува, а ниту една друга институција за тоа нема информации. Нема информации од ОЈО, нема информации од антикорупцијска. Инсистираме, основното јавно обвинителство да отвори постапка, премиерот да ги каже сите информации поради тоа што, ако тоа не се случи, тој е на некој начин соучесник во тоа. Изјави Филипче. Филипче воено одговори дека нема информации дали ке претходната влада имало сомнежи за корупција поврзани со овој тендер. На повикот на Филипче до Мицковски реагирал владата. Оттаму вела дека тие како главен столб го имаат владењето на правото и поставија прашања како биле спроведени изминатите тендери. Од ВМРО ДПМН излегува со нови обвинувања за екс-министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска, која според нив трошила народни пари за авионски билети, дури за дестинации каде што не отишла. Пратеникот Миле Левков од ВМРО ДПМН на пресрече. Иако патувањето не се реализирало, Бисера Антоанета ги оправдала потрошените пари со купените карти. Не е прв пат Бисера Антоанета да купува авионски билети и за илјадници евра, а потоа да не го реализира патувањето. Многу логично се поставува прашањето. Ако истата работела според план и програма, тогаш многу лесно ќе се предвидело каде може да се отиде, а каде не. Очигледно е дека Бисера Антоанета сама како ќе и текне се резервирала карти и платјала илјадници евра, само затоа што мислела дека може и сакала да прошета секад. Наместо власта да ја користи позицијата за PR пресови, сите докази да ги достави до истражните органи, повика лидерот на СДСМ. Филип Чевели дека нова тема за прв пат закажал состанок со Костадиновска Тојчевска, на кој сака да ги слушне и незините аргументи. Јас за денеска закажав состанок со поранешната министерка за култура. Инсистирам тој случај да го расчистат институциите и да кој има било каква одговорност, секој кој направил некаква неправилност, да сноси одговорност за таа работа. Тоа што сакам во овој момент, ја пропова прашање да го осудам, е тоа што владата ги користи сите на инструменти на партиски пиар да се справува со ова прашање. Инсистирам ова прашање да го расчистат институциите. Од Центарот за македонски јазик во Лерин вела дека борбата продолжува, ке ја обжалат одлуката на апелацијскиот суд во Кожани, во Врховниот суд во Грција, а потоа и во Страсбур. Активистите од Центарот за македонски јазик во Лерин се категорични во својата намера да ја продолжат борбата за Центарот за македонски јазик во Лерин во соседна Грција. Центарот за македонски јазик беше регистриран во Лерин пред две години и беше првата организација која директно се грижи за македонскиот јазик. Ваквиот чекор тогаш беше потребен и протолкуван како признавање на македонскиот јазик од Грција. Иако судот во Лерин лани ги отфрли сите тужби од неколку грчки ултранационалистички организации и мали партии и ја потврли законитоста на регистрацијата на оваа невладина организација, сепак грчката апелација постапувала по приговор на јавниот обвинител од Лерин за укинување на првостепеното судско решение со кое се основа ова невладино одржение на македонците во Грција. Од Македонија извести колегата Милчо Јовановски. Почитувани, пред да се сврнеме на останатите содржини, да ве подсетам да ја посетите нашата Facebook страница SPS Macedonian или нашата интернет страница sps.com.au/macedonian. Таму ќе најдете голем број содржини, вклучително и видеоклипови и прилози од настани во заедницата. Покуси и промотивни пораки следуваат актуелности од државава.
Следите програмата на SBS на Македонски, со вас денеска е Ана Коталеска. Продолжуваме со актуелности од државава. За многумина австралици, идејата дека еден ден ќе им биде диагностициран рак е нешто од што се плашат. Но има нешто можеби уште пострашно за оние со диагноза. Дискриминација за време на лекување на ракот поради тоа кој се или од каде доаѓаат. Нова кампања на Фундацијата за леукемија има за цел директно да се соочи со тој проблем, како што ќе слушнеме во наредниот прилог на Есам Алгалиб, Ален Ли, Дебра Горк и Алекс Анифантис за SBS News. Замислете го еден од најтешките моменти во животот, да ви е диагностициран рак. Сега замислете дека вашите шанси за преживување се влошени, не поради самата болест, туку поради вашето потекло или местото каде што живеете. Тоа и се случи на Линет Лидл. Таа се разболела кога работела во установа за медицински истражувања во Алис Спрингс и најнапред и бил диагностициран пукнат чир. Но во друга болница во Аделаид било откриено дека таа имала и рак на крвта. Таа вели дека како дел од процедурата отстранет бил дел од нејзиниот стомак и панкреасот. Went straight into surgery and then woke up to find that I had a lymphoma and that they'd done a splenectomy and taken out part of my stomach and part of my pancreas, my spleen and part of my stomach. Истиот рак бил диагностициран на нејзината мајка, предоцна за да се спаси нејзиниот живот. Линет преживеа. Но еден од најпредизвикувачките делови од нејзината битка било тоа што се наоѓала далеку од своето семејство и пријателите со цел да биде блиску до медицинската поддршка во Аделаид. А тоа што не можела да работи придонесло и кон финансиски притисоци над емоционалната травма од болеста. In terms of being an Aboriginal person, I'd worked in the hospital, I'd worked on clinical trials. I had a PhD, so I knew how things work. But it was a lot of it was the social, emotional stuff. The doctors had always said to me, "We can deal with the medical stuff, but you have to deal with the psychological stuff." And as we know, it takes a large toll on your health. And I think that needs to be reinforced and coupled a lot more with the support that the doctors and nurses to run off their feet to be able to do. Бил Ставрески е раководител на одделот за истражување на Фундацијата за леукемија. Тој вели дека искуството на Ленет е релативно вообичаено. Фундацијата за леукемија ги објави резултатите од истражување, кое покажа дека 7 од 10 австралици се загрижени дека фактори како што се местото каде што живеат, нивната возраст, пол, сексуална ориентација, приход или мајчин јазик освен англискиот, може да влијаат врз третманот доколку е диагностициран рак. Бил Ставрески вели дека со оглед на тоа што 6000 австралици секоја година го губат животот поради рак на крвта, точната диагноза е критична. This year, close to 20,000 Australians will be diagnosed with blood cancer. What we also know is that 6,000 Australians will lose their life to blood cancers. The need for an accurate and quick diagnosis is critical. Се чини дека барем некои од стравовите на испитаниците се оправдани. Истражувањето на фондацијата заклучи дека оние кои живеат регионално, лицата од првите народи,
On je so migrantsko poteklo i on je od LGBTIQ plus zajednicite. Se megju on je koji možat da se saočat so značitelni predizvici v dobivanje navremena diagnoza na rakot ili dobivanje na najdobriot dostapen tretman i poddrška. Бил Ставрески вели дека за оние кои не го зборуваат англискиот или за оние кои не знаат како функционира здравствениот систем, добивање соодветен третман и диагноза често е проблематично. There's a big divide that is affecting many different communities and there's a number of reasons for this and that could be language and having culturally appropriate information, not understanding and not having the appropriate access to information. So for Australians who speak language other than English at home as their first language, being able to have information in their first language, being able to navigate, understand cancer services can often be an impediment to being able to access support and care and that timely diagnosis in a quick way. So for all communities, the not being familiar with the health system is a significant burden and issue for receiving treatment and an accurate diagnosis. No, i diskriminacijata e faktor. Помошник министерката за здравство Гет Керни изјави за подкастот Хистерична на SBS предходно ова година дека има широко распространета родова пристраност кон жените во здравствениот систем. Таа вели дека честопати лекарите не им веруваат на жените и мислат дека тие се хистерични или се премногу вознемирени и покрај тоа што страдаат од сериозни медицински состојби. They are simply not believed that they are accused of all sorts of terrible things if they present with pain, that the doctor has trouble diagnosing, that they are drug shopping or that they are, to use a terrible term, hysterical or that they're over anxious when actually in fact there are serious medical conditions occurring. Домородните австралици исто така се соочуваат со дискриминација. Речи си половина доживеале значителна пристрасност во 2019-та. Бројка што се удвои во последниве години. Но севкупно населението на абориджините и островските народи од теснецот Торес имаат поголема веројатност да имаат рак и послаба стапка на преживување. Линет Лидл вели дека според незиното искуство, здравствениот систем не е целосно подготвен за пациенти од првите народи. Сосема можам да разберам зошто некои луѓе едноставно сакаат да се откажат и да си починат во својот дом, вели таа. I can thoroughly understand now why people just want to give up and go and say, I just want to go home and die because the treatment is long, it's hard, you have to be persistent and being an Aboriginal person, I had to factor in that there was a lower life expectancy, that there weren't a lot of doctors that were trained in dealing with remote or rural Aboriginal patients. Бил Ставрески вели дека ваквите трендови се длабоко загрижувачки. Фондацијата за леукемија сега започна нова кампања со која се надева дека ќе ги реши овие нееднаквости. Бил вели дека од фондацијата сакаат да обезбедат нови ресурси и истражувачки програми кои се фокусираат на овие приоритетни популации, така што стапката на преживување нема да зависи од каде лицето живее или од нивното потекло и нивниот културен контекст. The Leukemia Foundation's Fair Go campaign is focused on addressing these issues front on and providing information, support and care to ensure that all Australians have the information to be able to face blood cancer head on. The Fair Go campaign will also provide information for health professionals to be able to support and assist patients
and families who are dealing with blood cancer diagnosis. Тоа беше Бил Ставрески во прилогот на SBS News. А на оваа тема разговараме со Бил од Фундацијата за леукемија по наредниве куси промотивни пораки. Слушајте не. Ја следите програмата на SBS на Македонски за 2 септември. Две третини од австралиците живеат со страф од рак или се грижат за дискриминацијата што тие ќе ја почувствуваат за време на лекувањето. Во денешниот разговор на англиски јазик со Бил Ставревски, шеф на одделението за истражување при Фундацијата за леукемија, ќе разбереме како местото каде што живеете, вашата возраст, пол, сексуална ориентација, приход или јазик може да влијае на вашиот третман и шансите за преживување на рак доколку се диагностицира. Но Фундацијата за леукемија има за цел да ја подобри информативноста, ресурсите и поддршката за сите австралици кои се справуваат со било кој вид на крвни заболувања преку нова кампања насловена A Fair Go. Bill Stavrevsky, for many in Australia, a possible cancer diagnosis is something they dread, but even more dreadful is that discrimination can play a part in a patient's cancer treatment because of who they are or where they come from or even the language that they speak. Yes, that's right. The latest results released confirm that 7 in 10 Australians fear that where they live, their age, their gender, their income, but also the language they speak at home can impact their treatment and chances of surviving cancer. And that's scary, but what we also know and what it confirms is there's a significant cancer health divide affecting many different communities across Australia, in particularly those who speak a language other than English at home. Often they struggle to find and navigate health services because of language and cultural barriers. And that can lead to delays in diagnosis and ultimately leading to poorer health outcomes. Well, what are the main concerns people have after receiving a cancer diagnosis? The immediate diagnosis is one of fear, but also trying to understand and navigate what services they'll need to navigate, doctor's appointments, being able to understand and the diagnosis, the treatment. If they don't understand the language or it's not their first language spoken at home, that can be hard to really understand what's needed, what are the right steps to take. And with those barriers, that really does create a fear of being able to have the right care and support. Well, why are those living regionally, First Nations peoples, migrant communities and LGBTQIA and individuals among those who can face significant barriers in getting a timely cancer diagnosis or the best available treatment and supportive care? Each of those communities have very different barriers. For Australians living in regional and rural areas, there's often less services, not only specialist services, but also GP services. And with blood cancers, an early diagnosis is crucial. Unlike other cancers, there are no screening programs and there's no way to prevent blood cancer through lifestyle change. Many of the symptoms are very subtle and can even resemble symptoms such as the flu or COVID-19. And for that reason, it's important to have an early diagnosis that can be crucial for improving health outcomes. And what's the life expectancy of someone who has had an earlier detection as opposed to someone who hasn't? Modelling does show that if everyone was diagnosed quickly and received the best practice treatment and care, 5 people could be saved each and every day from blood cancer, and that really stresses the importance of having an early diagnosis. Being able to access health services, being able to know and understand the signs and symptoms, and to improve surviving blood cancer, it's critical that whether it's Australians living in regional areas, whether it's First Nations people or Australians who speak a language at home other than English, taking those first initial steps and being able to navigate the health system is crucial. And what does the research tell us about gender bias against women in the health system? Some are even being accused of drug shopping or that they're hysterical. And how can this type of attitude affect their treatment? There are many barriers and concerns that come across, and what this research does show is that
Not only is it language, but also gender can be a factor. Because of the subtleness of symptoms with blood cancers, that can also cause delays and in some cases can be misdiagnosed, and from that perspective, referrals to wrong specialists or the delays in treatment. And we see that quite often and many examples that are provided. There's an obvious finger being pointed here at some medical professionals here too. As prime carers of our health and well-being, does it surprise you that these are responses given by health professionals? With blood cancers, they're very hard to detect. Many are rare diseases, and that can also result in delays. And there are a number of examples that are being provided or have been provided that really demonstrate and reinforce the difficulties in being able to... It is a concern. The difficulties in being able to diagnose blood cancer really can lead to delays. And because of the subtleness of blood cancer symptoms, it's not a surprise that there can be delays in diagnosis and therefore resulting in delays in treatment. And it's not only patients, but also health professionals. Leukemia Foundation is developing information and resources to support health professionals. GPs are usually the first point of call for patients who are experiencing symptoms or feeling unwell. And because of that subtleness, it can be quite difficult to diagnose and refer for referral to a specialist. Can you tell us how prepared the health system is for First Nations patients? First Nations people generally experience poorer health outcomes than non-Indigenous, and sadly are also 40% more likely to die from cancer compared to non-Indigenous Australians. And that's due to a combination of social, cultural factors that can lead to delayed diagnosis, and also the fear from prior discrimination and in healthcare settings, and that can lead to delays in seeking medical attention or support, often leading to poorer health outcomes. Now, the Leukemia Foundation has launched its newest campaign to address some of these deeply concerning trends. Can you tell us how? The Leukemia Foundation's new campaign, A Fair Go, aims to provide information, resources and support for all Australians, irrespective of where they live, the language they speak at home and their income. And it aims to address the fears from a lot of the communities that experience health inequities, and ensures that Australians have the knowledge, the resources and the support to face blood cancer head on. What we also encourage is Australians impacted by blood cancer or interested to find out more to go to bloodcancer.org.au. The research also shows that one in four Australians are aware of blood cancer, and alarmingly, only 7% are worried about being diagnosed with blood cancer. But what the statistics do reveal is that nearly 20,000 Australians will be diagnosed with blood cancer this year, and sadly, 6,000 Australians will lose their life to blood cancer. The importance of knowing and understanding blood cancer symptoms and critically being able to navigate the health system is crucial to improving health outcomes. Would you say it's a high percentage? Yeah, it is a very scary figure, and that figure demonstrates and really reinforces the importance of not only Australians being able to know and what blood cancer symptoms are, but also being able to take immediate action. So sadly, 6,000 Australians will lose their life to blood cancer, and blood cancers combined, there are different types of blood cancers, leukemia, lymphoma, myeloma, and combined, they are the second leading cause of cancer death in Australia. And that really reinforces Leukemia Foundation's campaign, A Fair Go, being able to provide the information, the knowledge and the support for Australians to take action quickly. Bill Stavrisky, are blood cancers a newer trend in the population? Blood cancers are one of the leading cancers in Australia. So it does affect all Australians across the lifespan, including young Australians. It's the most diagnosed childhood cancer, but predominantly it affects Australians aged 60 and over. Blood cancers have been one of the leading cancers, but also what's frightening is that over the last 10 years, we've seen a 50% increase in blood cancers, and that's also projected to double by 2035. And that really makes it a scary figure for Australians.
more than 140,000 Australians are living with a blood cancer or a blood-related disorder. The number of Australians diagnosed each year with blood cancer will be 20,000. And sadly, 6,000 Australians will lose their life to blood cancer each year. And that really reinforces the urgency and the need for Leukemia Foundation's A Fair Go to be able to provide that information, that knowledge and that support for Australians to tackle blood cancer head on. SBS на Македонски. Споделете ги нашите прилози на Facebook. Разговорот со Бил Ставревски го подготви колешката Маргарита Василева. За повеќе информации на оваа тема, посетете ја веб страницата bloodcancer.org.au. А сега, почитувани, се приближивме кон крај на денешново издание на SBS на Македонски за 2 септември, па да подсетиме на некои од главните настани на денот. Една жена загина во тешки временски услови што ги зафатија југоисточните региони на државава. Од Обединетите нации велат дека кампањата за вакцинирање на деца во Газа против детска парализа е во тек. Денеска во Македонија започнува новата учебна година и Австралија го слави својот најдобар ден на параолимписките игри во Париз. А со тоа, почитувани, пристигнавме до крајот на денешново издание на SBS на Македонски за 2 септември 2024. Ви благодарам што бевте со нас, бидете тука и утре, точно напладне. А во меѓувреме да ве подсетам да ја посетите нашата Facebook страница SBS Macedonian и нашата веб страница sbs.com.au /Macedonian. На нашите интернет и Facebook страници ви стојат на располагање голем избор прилози што ги подготвивме на македонски јазик, како и најновите вести, актуелности, прилози и интервјуа на македонски јазик на SBS Macedonian. Од мене пријатно попладне и до слушање. Сакате ли да чуете повеќе прилози како овој? Слушате подкаст преку Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify или од каде и да ги добивате вашите подкасти.